Секој професионален клуб во Македонија има свое тело за безбедност и интегритет и најмалку трипати годишно Фудбалската федерација на Македонија организира и кампањи, и семинари, и различни типови на работилници, се со цел да се поттикнат и луѓето од одделот безбедност и интегритет во клубовите, правилно да ги насочуваат своите навивачи, бидејќи на крајот тие се во директна врска со навивачите на клубот и комисијата за безбедност или комесарот за безбедност во определен клуб е задолжен да го организира над преварот на начинот кој тоа го пропишуваат правилата кои што се во статутот или актите на Фудбалската федерација на Македонија.